poštovani kolegi, dobro dođete na press konferenciju jedna kačarkarske Turk Manova. Posle dve nedeljna pauza, da rampite na bilo na prevarite, naš tim se vraća poveka u ovom balkansko to regionalno nadprevarovanje, kako jedno kolo bef ne slobodi. Sine imamo tri nadprevari pobedi u ovom makedonskoj košarkarski šampira. Повторно нов тест за нашиот представник во ова напреварување ќе биде екипата на Пејч од Косово. Само информација дека напреварот утре започнува во 17 часот и 30 минути, ево пресет на оваа пресметка. Денеска на пресконференцијата повторно ги имаме шефот на стручниот штаб Горан Димитриевиќ и кошаркарот Лукаше Мандиќ. Му давам збор најпрво на тренерот Горан Димитриевиќ, своје видување во пресет на напреварот и за како против. Па видете, екипата на Пече заедно со Сигало Тиси да се играт меѓусебно финали ја назад неколку години. Составот на Пече е доста квалитетен во последниве 3-4 дена се засилија со уште едно засилување на позиција со еден играч со хрватско дежурство. Американецот пред се е Фреди Хаус, што настапуваше за Белгизан, како и премикерот Борович, кој има настапуване за хрватската репрезентација. И уште двајца играчи од Босна, пред се го истакнали и лица, кој игра на позиција 5. Сега, ова година, како што рековме, лигата е по-квалитетна од минатата година. Ние на вториот дан преуспеавме да извојуваме победа со квалитетна игра. Имавме пауза едно коло. Во нашето првенство одигравме три напревари каде на сите тие победивме. Значи расположението во екипата е на високо ниво и со голем оптимизам очекуваме да на утрешниот натпревар покажеме уште една квалитетна игра и да избудуваме уште една важна победа. Дали имате прашање? Како е здравствениот билтен во екипата? Мислам на Димчевски и на Немања Ваниш. Видите, и двајцата играчи се опоравуваат за Ваниш. Дека играта оди во добра насока. За десетина дена Ваниш го симува гипсот и доаѓа на рехабилитација. Мислам дека некаде за 20 дена би требало да се вклучи во тренажниот процес, додека се уште е неизвестна ситуацијава, ќе видиме за 10 дена ќе има уште една контрола и тогаш поточно ќе знаеме колку ќе биде паузата за Дичко. И на полинако останатите играчи се, окей, немаме никакви проблеми, се радам дека е утре се продадат се отрекси. Други каши? Сега ќе го слушнеме и Вокашин Мандиќ, кој што ова сезона играли боите на кошаркарскиот клуб Куманово и еден од носителите на играта на нашиот тим. Воле повеќе твои очекувања во пресет на дело. Па како што рекол тренер, очекува нас еден изузетно тежак меч против на екипе како што е Пејч, кој има неколико играча кои су дуго во кошарци. Мислам дека тој е затанен од искусних и добрих играча, али нас на наш терен и ништо мораме да победиме од утакмицу и со тоа победаме мислам да сме на добро путу да касније изборимо тај плейоф Балкански лиги. Така да надам се да ќе публика доќе што веќе број сутра да нам помогне да победиме заедно и јако нам битна ова утакмица. Прашање дали има? Само информација дека уште еднаш ќе кажам од 17 часот и 30 минути започнува кошаркарскиот натпревар со информација дека картите се во продажба по цена од символични 50 денари. И уште еднаш да наведам, бидејќи остануваше онаа дилема за зошто е тој термин од 17:30 поради не нивото барање да се игра. Тоест воопшто сите натпревари на нашиот тим и сите оние екипи кои што се натпреваруваат надворот самите во шампионатите на Македонија. Ви благодарам уште еднаш.